Клубот за реален ајкидо Нико е оформен пред две години во Скопје. Клубот во Кочани е формиран неодамна и веќе започна да работи со првите членови. Интересот за овој спорт расте од ден на ден. Значи, клубот за реален ајкидо Нико е оформен 2012 година во Скопје, како дел од клубот за реален ајкидо Кеико. Матичен мајстор во клубот сум јас, мајстор втори дан, реален ајкидо, Николчо Гоцев, и мајстор по карате први дан. Клубот веќе постои две години активно под името Нико, а претходно бевме дел од Кеико, кој што постои веќе некаде околу 7 години. Гоцев вели дека реалното ајкидо е многу застапено во поголемите градови во Македонија, што не било случај со помалите како Кочани, од каде се родила идејата за дисперзирање на клубот. Реалното ајкидо е боречка вештина, српска боречка вештина, која што служи за самоодбрана. Меѓутоа, нејзе ја тренираат нашите специјални единици Волци, српските специјални единици, рускиве, како и Казахстан и неколку други специјални единици. Исто така ги имаме тренирано и америчкиве командоси. Реалното ајкидо воопшто значи совладување на противникот без користење на сила, односно искористување на неговата сила. Затоа во реалното ајкидо вежбаат мали дечиња, вежбаат стари луѓе, како и жени и, како што рековме, специјалци и сите други луѓе. Тренинзите по реален ајкидо се одржуваат во понеделник и среда во периодот од 20 до 21:30. Паралелно се одржуваат и часовите по кардио фитнес за подобрување на кондициската способност и обликување на телото. Часовите се одржуваат во вторник и четврток од 21 до 22 часот. Пријавувањето на новите кандидати за упис се врши во спортската сала во Основното училиште Никола Карев, каде се одржуваат тренинзите.